Па еве, како што гледате, 40 и некоја акција по ред во овие изминати две години, каде што ЈП Чистото и зеленило во соработка со сите релевантни фактори, а во денеска со СДСМ општинска организација на ниво на град Куманово, организира акција на наследбата за расчистување, есенско расчистување на се она што во минатиот период беше наталожено како смет. Значи, уште еден допринос на јавно претпријатие Чистото и зеленило за расчистување на поедини урбани населени места во општина Куманово. Да. Колку вработени се сега вклучени? Во оваа акција се вклучени помеѓу 20 и 30 вработени, директно и индиректно, со превозни средства, со механизација и општи работници. Се планираат уште вакви акции или? Секако да, значи, во однос на она што е определба на јавното претпријатие Чистото и зеленило за расчистување и за проубавување и за почисто Куманово, секој релевантен фактор, значи, здружение на граѓани, претседатели на куќни совети, се она што можеме да дадеме за почисто Куманово допринос, ние и понатаму ќе го работиме со сите сили. Така, однапред ја знаете локацијата наредна или? Во зависност од потребите и во зависност од техниката на работењето на јавно претпријатие, локациите се одредуваат во недела за недела или пак према потреба за она што значи приоритет и она што значи во зависност од периодот на годината потреба за граѓаните на град Куманово. Во летниот период е една потреба, во зимскиот период е друга потреба, во есенскиот период, како што е ова, е трета потреба, значи делокруг на работа е во зависност од временскиот период во годината.